se smejete. Zabavata je na naš grb. Da se vratime 50 godini nanazad, vo vremeto naubavite emociji i noti, so nezaboravnata Kaži zašto me ostavi, vo izvedba na gitaristot Damjan Pejčinovski.
smete da se smete. Zabavata e na naš... Čitovani dami i gospoda, i ostanati 98% od naseljenijeto. Pomina godina cela su vesti za apatija, depresija, ebola i listerija. Vreme je za jedna ubava vest. Започнува 18-тото полнолетно издание на Златна Буба Мара на популярността. Вистински лек, кој пристигнува токму во овој час. Лекот е во здравата храна и на смевката. Затоа ние со задоволство решивме да ги следиме препораките и да не мрсиме многу-многу. Ако се уште се двумите, Радио Буба Мара ве охрабрува со паролата «Смеете да се смеете». Ви се заблагодаруваме на сите кои го изедовте вашето тавче, гравче, кисела зелка, јува и тазе подварок. И вложувате напор за да направиме незаборавна атмосфера во универзалната сала. Слободно, отпуштете се. Пред вас е најголемото телевизиско шоу кој ќе трае 4,5 часа, а ќе го раскажувате цела година. Сместете се во вашите удобни столчиња. Овој пат ќе се укочите од добра забава. Радио Буба Мара на Република Македонија. Забавата е на наш грб. Ние не го оставаме. Патуваме низ времето во безгрижните 70-ти години. Ја продолжуваме традицијата да ја отвораме Златна Буба Мара со еден од незаборавните рефрени на Драган Дјаконовски Шпато, песната «Девојко, љубов ми вети ти», во изведба на нашиот Фрэнк Синатра, Джон Илија Апелгрен.
Драги пријатели, добра вечер. Ја имам таа чест вечерва да ги доделам првите златни бубамари на популярноста. Овој убав и свечен миг ќе не однесе во носталгичен музички времеплов од срекните и безгрижни 70-ти години, кога овие три прекрасни дами и заедно и со соло кариера ги пееа големите хитови на македонската забавна музика. Галептажен, Дископар, За нас почнува живот и многу други. На овие песни израснавме, прв пат се заљубивме, втор пат се заљубивме, водевме љубов и ги направивме нашите деца на ритамот на нивната музика. Затоа ми представува особено задоволство што ја доделувам наградата за животно дело на првите дами на македонската забавна музика Верица Ристевска, Зорица Попанкова и Даниела Панчетович. Награда за трајни вредности и животно дело. Тоа ме асоцира како крај. Ама добро, нема врска. Јас мислам дека ова ми е почеток. Благодарам. Почитувани дами и господа, почитувани пријатели, благодарам за наградата. Бубамара, животно дело или трајни вредности. Би ги поздравила тука моите колеги. Еве да почнам со Гире Костов, тој кој толку убав галеп ми напиша, 40 години скоро живее. И Миле Врчаковски, кој напиша убав текст. Дами и господа, тука е човекот кој ме научи да пеам, а тоа е Славе Димитров. Тука исто така големиот Ванчо Димитров. Тука е Александар Джамбазов. Тие што ги гледам. Што ми? Ги поздравувам моите колеги Невена и Панче. Со Панче шуте. И така натаму. Многу треба, многу треба да зборувам. Но јас на сите вам ќе ви се заблагодарам за ова прекрасна награда. Верица ме остави без текст. Ја планирав да кажам, да го спомнам Кире Костов, Славе Димитров, Бранджолица, Джамбазов, Ванчо Димитров, Врчаковски. Кире Костов го спомнав. Кире Костов. Ја знам дека он добар, ама не треба да се повторува. Ми го земам муабетот, ама добро што ми го земам муабетот, пошто јас сум без текст. Јас сум толку полна со емоции, не го очекував ова, пошто ја мислам дека веќе сме заборавени. Благодарам од се срце. Може би не можеме да отвориме како што некогаш сме твореле, ама ќе се обидеме да ги оправдаме сите овие моменти. Фала ви многу, ве сакам сите. Добро вечер на сите. Од се срце и благодарам на Радио Бубамара за ова внимание што ни го укажа после толку многу години, а зад нас се сигурно 45, за некој од нас може би и повеќе, дека сепак заслужуваме да ја добиеме оваа награда за животно дело. Ја имав таа среќа да работам со многу убави луѓе. Луѓе во кои што, во ова животно дело, стои нивниот подпис. И горда сум, и срекина,
што тие се потпишале на сите мои песни што сум ги отпеала и направиле да бидам она што сум. Немој да плачеш, мој. Ви благодарам уште еднашка и се надевам дека доколку имаме сили, дека ќе ви израдуваме уште со понекоја убава песна, уште со понекој Evergreen. Благодарам од се срце. Има еден калептажен вода и солнце мој што броди. Има еден живот празен вода без ден да му се роди. Мојта душа, а та го слуша. Слушни плаче, галепи, ода, по сонце што се гаси. Пара помош, пара сила, ода, од мракот да го спаси. Yeah.
A sega, dami i gospoda, na scenata go povikuvam našiot profesor, dekan i rektor na dobrata zabava i pozitivnata misla. Човекот кој ја напиша програмата на Сириза и ја реши должничката криза. Лидерот на нашиот бубамарски пленум. Да го поздравиме нашиот духовен водач и народен психијатар, Ранко Петрович Бубамара. Драги пријатели, на добрата забава, наши другари и другарки, дами и господа, добровечер и добродојдовте на уште едно издание на Златна Бубамара на популярноста.
Ве поздравувам сите во име на добрата музика, забава, хумор, сатира и традиција. Вечерва за сите вас имаме специјално сценарио од неверојатни 6,5 часа на ваше и наше задоволство. Забава на сите ни треба, па така да и сега. Ово што читам од телефонот има некаква символика, така да полека ќе ви раскажам што се случува. Имаме тешки моменти овие моменти, бидејќи во изминатиот период, мислам и последниве 5-6 бубамари, секој ден ми кажуваат луѓе, пазете што правите, немојте да мрсите многу-многу, не е такво времето, не треба нешто да се трудите поише, ова ние само сакаме поштено да ја вршиме работата. А ја им кажувам само една работа, дечки, смеете да се смеете. Тоа ви го кажува најмокниот и највлијателниот човек во нашава држава. А тоа сум јас. Вечерва сум приморан и уште нешто да ви кажам. Пред 9 години, кога го запознавме нашиот омилен Сашко Коцев, му ветивме две работи. За 2 години ќе бидеш популарен глумец. За 4 години ќе станеш најпопуларен глумец во Македонија, ќе те сакаат сите, нема да можеш по улица да седиш. Му ветивме уште една работа. Саше, ќе водиш Бубамара додека е ВМРО, ДПМН е на власт. И еве, се остварува на ваше задоволство. Но, за жал, вечерва, Саше се реши да штрајкува. Легитимно е тоа од негова страна. Ние не можеме да се правиме, бидејќи ние размислуваме за нашите вработени. Среќа и шефот на бендот Дамир и Мерија, гледам и вие не штрајкувате, сите сте тука. Така да, иако ни е тешко, ние моравме да му ја задоволиме таа желба негова, нели? И во тие тешки моменти решивме, нормално, како сериозна манифестација, не би си играли играчки, ако не успееме да најдеме нови, уште подобри и уште повредни момчиња, прави заменски водители, нови заменски водители, кои вечерва ќе ви ги представам, тоа се момците кои се родени кога ВМРО ДПМН се основаше. Момците кои при првиот мандат на ВМРО во 98 стана првачиња, потоа се случи нова работа, првата љубов ја фатија пред 9 години. Завршија факултет, исто така во новиот мандат. Они се од новиот бран вработени во театарот Комедија. Дами и господа, нашите нови заменски водители, ви ги представувам вечерва за инат на Саше и нека штрајкува ако сака. Значи, новите заменски водители директно од Лисиче, Атанас и Тино од театар Комедија. Да ги поздравиме, да ги поддржиме, наши деца се. Рече, кога ќе искочиме на сцена да го разбудам лавото себе? Не тој лав. Абе, брат, глед, кај сме? Ова е Златна Бубамара, е. Чекай. Глед, што се дешава? Абе, Златна Бубамара на популярност, е. Успеавме! Абе, сите у нас гледаат. Абе, чекай, сите се популярни тука? Брат, абе, не ми се верува, пред 10 минути од Лисиче, од магла, не можев да излезам, глед кај сум се. А ти затоа си блед? А во сте блед, успеавме. Успеавме? Абе, шо ти реков, не? Шо ти реков дека еден ден ќе ни се исплати лепење плакати? Така.
Знаеш дека беше управ, пушењето стварно може да убие. Ама како што гледам, може и да вработи. Не ми се верува, успеавме. Шо успеавме, бе? Како заменски успеав? Шо ти... Пари, аз да си бев оригинал, ти биди си заменски, немам проблем со тоа. Чека, бе, малце, шо ти е на те? Заменски, заменски, бе, шо ти е... Добро и заменски, гле кога е добро заменски. Пашка, на крај крајава, боли ние, отколку некои двајца идиоти да најдеат. Так. Ој, вика штрајкува, а? Па добро, знаеш, види, он штрајкува, според закон, кога некој штрајкува, мора да му се најдат заменски. А, Сашко, фала Богу, си штрајкува. Абе, абе Господ, здравје да му даде на тој што го измисли штрајкот, бе. Абе. Абе. Абе, не чека, а ти изгледа да почнеме сите. Аз гледам сите у нас гледа, чека. А во живо ли иде ово? Изгледа иде живо. Па да почне, да почне, а? Добро вечер, Скопје! Добро вечер, Македонио! Добре... Добре, дојдовте на 18-тото полнолетно издание на Златната Бубамара на популярноста, во кој единствени непопуларни личности ќе бидеме ние, вашите заменски водители. Би сакале да ве поздравиме сите, директно од овде, од Конгресен центар Александар Македонски, паркинг Букефал, потоа, ониме музичка сала Тоше Проевски, и бидејќи се во оваа сала ќе си добие име, би сакал најпрво да поздравам вас од блок 1 Мара Бунева, потоа од блок 3 Андон Ќосето, потоа од блок 5 Тодор Александров, и на крај од блок 7 паднатите борци на ВМРО. Би сакал да ве поздравам и вас од Миланската скала. Гледам ви има многу. Да, и бидејќи се овде си има име, така и партерот си има име, но бидејќи е партер, нели секој столче ќе си има посебно име. Еве, например, ова столче може би ќе го носи името Бубокаров. Потоа ќе имаме едно столче кое што ќе го носи името Владко Стефановски. Сигурно ќе имаме едно столче што ќе се вика Ранко Петрович. Ви честитам на добиените имиња, вие што седите на столчињата. И искрено се надеваме дека еден ден оваа сцена ќе го носи името пропаднатите глумци од театар комедија. Се си има име освен Вецето. Ама еве, Вецето можеме да го крстиме по најчистата институција во државата, па да видам тогаш кој ќе врши нужда таму. Гледам јас, ќе трпите. Вака, би сакал да ви го представам. Вечерва, драги мои, со мене овде ќе ми прави друштво мојот колега, добитникот на Златна Буамара на популярноста за 2014 година, добитникот за наградата Најдобар млад актер за 2014 година, Трајко Чоревски на фестивалот Војдан Чернодрински, човекот кој прекрасно свири гитара, пее, мултиталентираниот Атанасовски Атанас! Со мене ќе биде Тино од Лисиче. Инаку, да ви се представиме, ние сме познати како дуото во кој едниот е многу неталентиран, а другиот е многу убав. Мислам, нели тоа е очигледно, а? Сигурно си сеќавате на нас, лани ја добивме наградата за најдобар млад актер. Да, ја добивме наградата за најдобар млад актер, двајцата, супер. Двајцата, да, ја поделивме. Супер. Од тогаш животот ми се смени, ништо не можам сам да направам. Ке те викнат на интервју, се радуваш, одиш, вика, не сам, двајцата. Изгледа не научија нешто луѓе, па се по полани дава, така во весник нешто ќе не викнат, ај на слика, одиме таму, двајцата на слика. Ке одиш во емисија, седнуваш, вика, 5, 4, 3, 2, 1, почнуваме, се вртам, тој до мене, пак, двајцата. Фати една женска, двајцата.
Знаеш дека јас и ти никогаш нема да гостуваме кај Жари у еден на еден. Слушай, ако идеме по оваа логика, како, комотно можеме да го играме овој совршен кастинг сме за овој од Бетмен, Туфейс. Таман пола можам ја да го играм, пола ти ќе го играш. Слушай, ти можеш да играш таа изгорената половина. Значи, јас и ти сме нешто како два у еден, така? Двајца како еден човек? Двајца како еден човек сме, да. Аха, значи како VP1? Па по ново изгледа, да. Ей, слушай, слушай, после оваа буамара, сигурно и ќе не има у крстозбор. Најнепопуларни заменски водители. Види фотос. Значи, вечерва ние ќе ви бидеме ваши заменски водители. Двајцата. Добро, не мора одма да напуштате салата, окей. Добро. А до веце одиш, извини, извини. Добро. Не, не, всушност, ние и сме навикнати на такви коментари и реакции од публиката. Со колегата Атанасовски секоја вечер во Театар Комедија, во Центарот на градот, изнудуваме реакции и воздишки од публиката. Вака викаат, ќе дојати. Аха. Охо. Е, еве ги овие двајца. Аха. И таа на јаката. Абе, махери сме за заспивање, луѓе, озбилно ви кажам. Значи, ќе биде чест и гордост ние вечер во вас да ве заспиеме. Е, слушайте, 100% сега вака ве гледам, 100% си викате, аје, овие дечки ве сега поминаат 10 минути, им помина материјалот, тука нешто вежбаат, блефираат сигурно, кај да е, ке си дојде Сашко наш. Ја ќе ви кажам, нема Сашко! Нема! Нема оваа година, Сашко! Ќе бидеме! Нема Сашко! Кај Сашко го нема? Нема нас ќе не слушате! Автономија! Автономија! Тука ќе спијам! Автономија! Тука ќе спијам! Легнувајте! Вади книгите! Вади книги! Вади! Викај бенд! Викај бенд! Викај... А имаме бенд, добро! Чекај ме, не, озбилно, не, да ме прашам. Што се запнале, бе, Сашко, Сашко? Не, озбилно, Сашко, Сашко, си штрајкува човекот, бе, остајте го, нека си штрајкува, шо има врска? Супер е да штрајкуваш. Така, дајте сега мала поддршка и ние да не се прукаме. Слушај, слушај, абе, брат, ти плати да бидеш овде? А? Плати, бе, брат. Си плати, а? Си ги плати в своите 35% и 35% дав за државата. Па и јас си плати... Не, озбилно, Буамара е манифестација кај шо мораш да си платиш да бидеш овде. Значи, јас си платив 35%, ти си плати 35% и плативме 35% на државата, вие 100% сте платиле 35%, така да, во иста каша сме, нели? Во иста каша сме, затоа, дај помогнете. И ние да не се брукаме, и вие да мислите дека убаво сте си поминале, така да, браќа и сестри, дајте поддршка за младите, па ве молам! Ајде, ајде, браќа! Така е! Така е, браќа! Поддршка за младите! Поддршка младите! Ајде! Така е, браќа! Партија сме или што сме? Е, извини, ми се испушти. Чека малце, чека. Гледам таму... Не, не, не. Вие блок 3 таму, Антон Ќосето... Кода не сте наши, бе. Слабо со аплаузов некако, озбилно ви кажувам. Што? Аве, какви сте, бе? Мала криза, и одма. И одма фракција. Фракција, а? Е, само да си знаете, не само вие, сите. На кој не му се аплаудира, си имаме овде и заменска публика. Озбилно ви кажувам, цел блок 3 надвор чека заменска публика да влезе. Па ако не ви се аплаудира, знаете како аплаудира тие? Влагаат со аплауз одма. Е, не, озбилно. Ајде ве чујам блок 3. Ќе се... Ако, ако, насмејте се пред одење, насмејте се, ако, супер, ако. Е, убаво ја. Добре, ви благодариме за поддршката за младите, а сега нарети и ние младите да доделиме награда за младите. Знаеш дека ова прв пат дуото Атанас и Тино да додели награда? Да, бе, доста земавме награди. Затоа сега прв пат во историјата на Златна Бубамара. Оваа награда ќе оди кај најмладиот член. Детето има само 13 години. Македонскиот Майкл Джексон. Струмичанецот Трајче Георгиев, откритие на годината!
Добро вечер на сите. Ви благодарам на вас и на Радио Бубамара што ми ја доделивте оваа награда. Пред се би сакал да ги поздравам моите родители и мојата сестра, тие ми се најголема подршка. Без нивната подршка и љубов немаше да ја достигнам, немаше да го достигнам ово ниво. Си имал да порачаш нешто, некоја порака да пратиш. Повели. Со песна. Со песна, повели. За крај, имам желба да отпевам со мојот најголем идол Данијел Кајмаковски. Многу. Браво, голем аплауз за Трајче, дами и господа. Браво. Му посакуваме се на јубаво. Дај Боже да победи. Сакам најмногу
да се смеете. Забавата е на наш гръб. Най-убава музика за всекой от нас и всекой ден, всекой час. Да се смеете. Забавата е на наш гръб. И повторно ние, вашите омилени заменски водители! Инако, ако се прашувате зашто вакви носиме, тоа е затоа што и отделата ни се заменски. Треба да ги вратиме. Да. На озбилно. Што имаме тука? Значи, сега продолжуваме со доделување награди. Наред се театарските награди. Охо! Театарските награди. Пред се ни е голема чест, бидејќи ние, зошто ние ги доделуваме овие награди, затоа што знаеме колку труд, пот, љубов, колку верба луѓето што работат во театар, вложуваат во театарот, затоа што знаеме дека театарот не е само работа, туку е и начин на живот. Затоа е голема честа ние да ги доделиме театарските награди. Првата награда која што имаме чест да добиеме, да доделиме. Навикнат од добивање награди е за актер на годината. Сакам да ви го најавам човекот кој што живее и работи за театарот и за театарската публика. Човекот кој неколку пати беше прогласуван за актер со најмногу одиграни представи. Човекот кој за нас го носи најсветото име од античко време па до денес. Нашиот Александар Микич Македонски, народен театар, го повикуваме на сцената. Пак изгорев. Убаво ми викаше татко ми не се клади на Енглези. Да, сегде местенки. Мислам, играй си на сигурно стюардеси, тоа е чиста работа. Ама шо да правиш? Инаку, еве, како што кажа моите драги колеги со кои ја делам сцената, кога највеќе мислев дека ќе ја добијам Бувамарата, кога добивав два пати поред Амфи, ја немаше пунев таблоиди, ја немаше, ама како викаат, правдата е спора, ама стигнува. Само не знаев дека толку споро иде. И на крај, ќе повикам еден мој лик да се обрати до Академијата на Бубамара по повод мојата награда. Мислам, фала Богу, човече, Арнови текна! Александар Микич. Што има наред? Наред е млада актерка на година. Ајде, не. Те молам да не ми се мешаш кај актерките. Јас ќе ја најавам актерка. Зошто ти да најавиш актерка? Јас сум наред да си ја најавам актерка. Јас ќе си ја најавам. Ајде, лискаме ножички. Лискаме, ножички. Ајде! Имам чест и гордост да ја најавам мојата колешка, најшармантната актерка. Едноставно, кога застанува на сцената, цела сала се полни со шарм. Девојката со насмевка од милион долари. Принцезата меѓу глумиците. Најелектризираната Дарија Ризова! Актерка на годината за представата Електра! Добро вечер на сите, како помалечка. Атанас, Тино, фала ви најмногу, срце ми наполнивте. Благодарност до Ранко и до целата организација на Златна Бубамара, што токму мене ми ја додели оваа награда.
Им се заблагодарувам и ја поздравувам целата актерска и техничка екипа на Македонскиот народен театар што тимски соработуваме и се надевам дека ќе имаме уште подобри и подобри проекти. Оваа година за мене беше навистина успешна и драго ми е што еве вака се заокружи што Буба Марата ми дојде на гости. Ви благодарам од се срце. Вага. Следно... Е, не, да ти кажам нешто. Знаеш дека многу убаво вака кејф ми доаѓа која делиме награди. Уоо, било ова да даваш награди, а? Некако, као аплаузот го сеќаш, а не е за тебе, а? Некако ми текна, додека сме овде на позиција заменски. А си намести мене е некоја награда, а? А? Шо е наред? Театарска представа на годината. Шо пишува ви? Ма как е ова, бриши. Бриши. Пиши ова наша, а? Чек. Ова бе, наша ваша, не пиши. Не бе таа, не. Која бе? Најдобра представа чека, на... Чека. Да не биде очигледно вака многу ако прочиташ дека сме на... Да најдеме некој друг да ни го прочита. Хајде да најдеме некој... Дарија, ќе сакаш да прочиташ што пишува овде, извини? Ајде. Најпопуларна представа на годината, стюардеси. Што? Само да се изгушкаме сите поред. Да, ова навистина беше наместено, некако очекувано, нели заменски водители, театар во Подем, овој месец, односно следниот месец во март, театар комедија ќе слави 3 години, а веќе ги нижеме Буба Марита, минатата година за млад актер, годинава за најгледана представа. Навистина е чест да се менаджира еден театар кој што за вака кратко време успеа да се постави во театарскиот етар. Прво би сакала да се заблагодарам до целата актерска екипа. Стюардеси не би биле стюардеси да не се овие прекрасни млади, полни со енергија глумци, полни со љубов. Дајте им една поддршка. Би сакала да се заблагодарам и на целата техника која што вие како публика воопшто и не ја гледате, меѓутоа и така е значајна за една представа да функционира. И за една сезона да изигра навистина огромен број представи, ни се ближи 50, като што е импозантна бројка за една представа која што е само една сезона на репертуарот на театар комедија. Значи голема благодарност до испициентот, до Тони Светломајсторот, до шминкер, реквизитер, гардеробер, до сите оние кои што се грижат за една представа да функционира како што треба од А до Ш. Голема благодарност до режисерот Синиша Евтимов кој што мислам дека го направи својот хит. Синке успеа за многу кратко време да се поврзе со овие млади дечки и да направат една представа за која што верувајте се бара карта повеќе, по 2-3 представи се однапред продадени. Би ве поканила утре во театар комедија да ја погледнете, но навистина нема карти. И секако на крај огромна благодарност до Ранко и до неговиот тим кој што ете после 18 години успева да остане свеж во критериумот да препознава она што е младо, она што е вредно, она што е значајно во културниот етер во Македонија, да го поддржува. Голема благодарност на поддршката на Буба Мара за театар комедија. Ние одма враќаме, значи да не речеме дека нема нати го, дај ми го, јас одма ги рентам овие заменскиве, он дава награди, така се функционира. Ви благодарам од срце. Имам време? Не. Мислам, можевте да не ја наместите, така? Не е окей. Фала ја, мислам, фала им. За пари ве после сме договорени, така, окей е тоа. Ништо да се заблагодарам уште еднашка, мислам дека мојата драга колешка Жугич кажа се. Дојдете да ја гледате представата, можам да ја поканам и наследната моја, за која што исто нема карти. Премиера во Неролова станица 26, станица Любов.
токму со овие двајца момци овде за кои што посту... Како беше? За вас почнува живот. Не сум добар глумец, не сум добар глумец. А сега нашата... Работио? А сега нашето омилено доделување награди! Одиме понатаму да видиме што има понатаму. Не, тоа за тебе. Хит на годината. Човек кој... кој добива хит на годината? Сакам да кажам за оваа девојка една работа, дека освен тоа што е пеачка, многу скоро почна да се занимава и со глума, сега е и наша колешка. Играме заедно во представата Станица Љубов, која премиерата ја има сега во недела. Оваа девојка ја игра страста. Верувајте ми, кога ќе дознаете за кого се работи, ќе ви биде многу возбудливо. Тоа е девојката што за нас е откритие на годината, а за вас е хит на годината. Тамара!
Наградата ќе ја додели нејзиниот внук Вук Тапчевиќ. Шта сад ми вика? Поголемо изненадување, Ранко, не знам ова дали е на Ранко. Добро, Тијана, фала Тијана, нема ова никога што ти го заборавам. Иначе, хитот на годината е Тажна љубов, срекна песна. И сум пресрекна, мислам, знаев дека ќе добијам оваа награда. Пошто стварно е хит на годината и ќе ве молам малце да ја одморите песната, пошто више до овде ми е. Едно 4-5 месеца не ја слушате, па после пуштате си ја ќе ви биде вау. И така, фала Роберт Билбилов за оваа нумера и фала Джамбазов за совршениот текст. Фала Атанас и Тино, многу сте добри, свака част. И нареден пат, жена со волкаво деколте, гледа ја директно во очи. Фала. Фала. Дојдете во станица 26, на станица Љубов. Сега нека чуја сите.
и слушајте македонска музика. Ве сакам! Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб. И повторно ние, вашите омилени заменски водители! Никој и ништо! Не, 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 добро. Вака, стигнаа сега додека беше ова со песната еден куп телеграми. Ни честитаат сите за ова што водиме. Стигна ова прва е од Сонг. Ви честитаме, прекрасно водите. Ние одиме во штрајк. Е, тоа пишу. Сонг почнале штрекуваат. Супер е. Супер, следна телеграма. Следна е мојата. Што вика? Од влада. Што вика? И ние почнуваме да штрекуваме. Супер. И МВР ке штрекува. И председателот. И доктори што останаа во Македонија. И тие. За сите заменски да се најдат. Треба да се најде заменски. За сите. Еве, тука имам телеграма и банкари почнале штрекува. И за нив заменски. И лихвари. И за лихварите заменски. Значи ова е златно време за заменски. Златно време за заменски дојде. Тоа ќе се утепаме од работа. Кјути. А види ова и од златна бубамара. Еј, сигурно не фалат. Не фалат, 100% ранко прати. Следа одлично ја подим, а? Да, да. Златна бубамара по барање на публиката го прекинува штрајкот. Сашко Коцев да се врати. И шо сега толку? Као толку, готово. Не бе, ајде да не пишува така. Сашко Коцев да се врати. Така пишува? Не. Еј, го прекинал штрајкот. Добро, не очејувајте сега. Е, ќе дојаме да пак што има врска. Не мора да плачете, добро. Добро! И на нас не е жал. И на нас не е тешко. Но затоа го најавуваме. Вашиот миленик, нашиот професор, најдобриот, Сашко Коцев! Ја стварно не знам што би наработала, мајко. Кој да ти се јави по телефон? Ало, брат, нешто сум нервозен. Што е работала? Абе, не е за по телефон. Кажи бе, викам што, не. Среќа, падна нафтата, падна бензинот. Па имаш бензин, имаш пари за бензин, да си отидеш кај секој посебно по дома да си поприкажете. Слушай, Саше, ако ти требаме нешто, тука сме ние. Уште две секунди, молим. Ај, тука сме. Кај секој дома да си поприкажете помалце. Е? А после викаат, сме се оддалечили, сме се отуѓили многу со мобилните телефони. Еве бе, сега ќе се сближиме пак. Ама сега не е тоа работата. Ти кога ќе отидеш кај некој дома, он не ти верува ништо. Не ти прави муабет нормално. Не, на резерва малце. И нормално ти треба да отидеш кај него, го вадиш мобилниот на маса. Да, ја вадиш и батеријата. Така, и доаѓаш, дојди молим те. Дек што кај си бе, брат бе, здраво, што праиш бе? Кај си беш? Што праиш бе? Добре, добре, ти како, како си? Добро бе, ти што праиш? Добро ли е, добро е. Не бе, све врел. Добро ли е? Не бе, ти добро ли си? Добро е, добро. А ти добро? Добар си? Да, добро. Аха, добро. Не, окей. А твоите? А твоите дома шо прават, добри се? Добри се, А слушай, а тоа завршивте работа со ова? Тоа завршивте работа? Се, окей. Okay. Аха. А тоа што се... А тоа што се нервиравте тоа што на работа, се ли редо? И тоа е добро, тоа е добро. Аха. Вие како сте? Да, окей. Okay.
Okay. Повели. Не, okay. Добре, дойди. Се, Жорж, два сала ти ме облакаше и айди облечи се после да те видя. Не, сега со муабет ка се. Фала ви, дечки, много. Е, да. Дайте една аплаз за овие. Това е цар Фони. Ако треба нещо тука, сме само викни и дойдем. Шо и да ти треба? Унизок старт чекаме позади. Айде. Абе, па што е убаво, вака може жена ти да дойде да те фати со комшивката голи. Шо правите бе вие? Оговараме, јадеме гомна. А, добро, уредаме, уредаме. А ако те фати со другар ти голи, шо правите бе? Еве се бацуваме. А, добро, ја па викам, нема да јадете гомна нешто против власт. Ако е запостана на држава, разбираш. Јас сакав оваа вечер... Никаде не ја сакав оваа вечер да ја почнам со као, ми помина цела година снимање. Ама кај смеам да кажам снимање? Јас снимав филмови, ама тоа цела година. Стварно ми помина снимање, човек. После, си викам, чекај ме малце, повдека све се снима, све е снимено. Па ти кога ќе влезеш од држава, на граница, цариникот, ти удира печат, не ти крева рампа, него филмска клапа, чак, акција, браче! Тука ти вика полицијас, акција, ајмо дечко, ако знаеш текстот, дајле, влези! И нели има оној знак, во оваа држава, 120 се вози на автопат. Добро, ти возиш. И подоле пишува, 50 во населено место. Добро, има една бела мечка, онака знакче, бела мечка, тоа е пази, пратеник на патот. И ти вика, заради квалитетот на вашето патување и на вашиот престој, се ќе биде уснимено. Мислам, ние не ги следиме препораките на меѓународната заедница. Они нас ни рекла, абе, слушајте се меѓу себе. Слушајте се меѓу себе. Ама не, нешто не се разбрало тука. Треба убаво да ни кажа што да правиме, не вака да се слушаме меѓу себе. И чека малце, чека. Тоа ли е тоа? Зборувај бесплатно кон сите броеви. Зборувај бесплатно со над 20.000 корисници. Снимај, премотувај и паузирај го твојот разговор. И на една опција на вашиот мобилен телефон можеш и да принташ. Тоа ли е таа опција, браче? Дознај се за твоите пријатели. А, нема проблем. Го поводи. Овие што се гледачи, овие јасновидци, овие што гатаат на карти, на тарот, на кафе што гледаат, за лепке трпат, бе. Више нема јасновидци, сега се само јаснослушци. Да. Еве, например, се е многу досадно да отидеш на кафе да ти гледаат. Кај ке ти гледам на кафе? Ајде, бе, гледам, бе, врач. Една плава особа ти мисли лошо. Знам. Еден црн ова каде, знам. Еден пати стои, знам бе, браче, се знам. Више досадно. Лани нас не ни звадија му обе дека сме биле видовити. Демек, што не сме видовити? Ние ова све знаеме. Да. И... Джабе ме врка ако мшивките со шолја кафе да им гледам на кафе. Не сум толку видовит. Да. Некој си вика, о, чекај, јас сум добро. Добре, се облекав се. А иди на гости да те видам. Знам ова дека гол ќе биде на наслов, кај види го каков е, на што лича ли, нема везе. Лево, слушај, полека бе ти, бе, брат. За кој снимаш ти, бе? Кој си ти? И сега све е у шифри. Се у шифри разговараат.
Ало, кад за овој што ти зборев бе за... За кого? За ваму бе за... За овој, не, не, за оној, али за ова што сакав да ти кажам. Аха, све шифри се разговара? И политичарите сигурно шифри разговараат све. Например, ало, синојка, гледаше ли бе ова? Кој е? Абе... Икс фактор, гледаше ли синојка? Гледав, го виде нашиот како пропеа. Го видов. Еј, дај Боже, утре поише да пропее и мојата фотелја да отиде погоре. Или може си разменуваат рецепти. Слушај, утре ќе правиме доручек. Аха, што да правам? Ке направиш младо заечко. Ама ме разбираш? Заечко младо ке ставиш. А, добро. Аааа. Ке ставиш и малце овчо, ама ке гледаш младо шилеже да е. Јасно ли ти? Шилеже. Аха, добро. Или му се јава друг и му вика, слушај, го открија милионот. И му вика, нормален ли си бе по телефон? Го открија куферот со милион. Каде? Кај Лила у емисија. Тоа ли е тоа? Ето, ако има љубовни афери сега по телефон, ако излезат, тоа ќе биде не стенограм, тоа би било стенкограм, најверојатно. Значи, се си има своја замена. Се си има своја замена, братче. Например, нели има протест, контрапротест. Еве, познати и одма анонимуси, контра му да. За животни, анима мунди, Мелита одма направи анима бунди. Е, сега работава дека децава многу ги... Децата се многу истраумирани, бе. Само тоа гледа. Тато, што е ова? Се плашат децата од мали, ке ми направиме травми. Што е ова, тато? Овдека, што се депа? Сине, тоа... Мораш се преку цртани филмови. Тоа се сине, али баба и 40 разбойници. Што ти ја чита вчера, ја памтиш? А, тоа ли е, тато? Аха. А овој кој е? Тоа е сине... Заспаната убавица што те чита, ве па тоа е тоа. А, така. А тато, кој е овој што оди навечер толку касно? Мечето ушко е сине тоа. А, добро. А тато, утре кој цртан ќе го гледаме? Утре ќе го гледаме. Ну, заец, ну! Погоди! Сега ќе ги повикам моите помлади колеги, повелете на сцена. Значи, драги мои, почитувана публико, сега ќе видите што се случувало и дека тие луѓе, не дека, како? Како тие луѓе се договарале меѓу себе. Сега ќе видите како се решавала судбината на многу наши познати лица. Како тие се договарале. Ке ги чуете джелатите на македонската страда. Ова е вистината за Бубамара. Чујте. Ало, Саше, шо преиш? Ало, Ранко. Шо преиш? Еве, добар, све нас не зборат за карти, те им се свиѓа ова, сака сите да дојдат нервоза цел ден. О, абе што ќе правиш оно, гледаш сите, само нас по телевизија, по ова, по муавет и по град за картите, знаат. Абе, малце да ти има и одма за еванци, ама ајде сега, да издржиме важно. Да, бе, да. Ти шо преиш, добар ли си? Еве, пушти пе еден филм малце да се опуштам. Кој филм, од тие твоите или од тоа нашите? Од нашите, од нашите. Слушај, абе ваму гледам за ова, изгласано е за овој? Да, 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 изгласано, дам на више, едногласно, да. Тие наши се таму, така? Сите се наши и сите едногласно изгласа, со тој човек немаме проблем, никаков и ниц ми имале. Аха. Много е лесно. Чекай, за овој збориш или за оној? За оној. А за оној, така? Со овој имавме проблеми, со овој никакви проблеми. А за оваму, за овој, за овој е договорено?
Договорено, он ти е као какао, само што луѓе, он сега се мислал дали од наша, дали не е, знаеш. Ама се као бојци индијанци. Од наша е, да, само, само мислал дали као бојци индијанци исток, запад, телепатски едно време беше, така некако ми изгаше. Уу, да чукнем у дрво, добар е. Добро, пошто јас знам дека го слушаат они, го слушале долго време, 40 години го слушаат, исток, запад, овие... Там да го следиме више. Аби, ама, знаеш што? Знаеш што ми е мене? Со странци со работа. И тоа сите знаат дека со работа со странци, оне баш та, има и со бугари, со срби, да, со срби, со Лондон, да, од со Лондон и со Англија. Има пропеано и таму, да, ама сега тоа е каков е таков е, разбираш, наше само да оставаме сир. Сега ти што се мислиш, како да го најавиш? Па најавата, како да ја? Што бе излагаш најнормално со него е лесно баш, уште кога ќе почнеш да најавуваш, почнува вика, та сега, дами и господа, го најавува партер, у партер седи, ти застануваш на бина и викаш, дами и господа, сега го најавувам човекот најдобрата. Пуштиме фонот или после он кога ќе стане? Не, не, фон ништо. Нема без фон? Абе како фон, него фонот мој аплауз само да излезе. Ама наше 100%. Наше 100%, да го слушате, да го слушаме, да не слушаат, да ве слушаат. Најдобар албум за 2014 година го прогласуваме албумот Сеир на најголемиот гитариста на сите времења на бившите балкански простори. Владко Стефановски. И едноставно, 3-4, си го повтораш и стои супер. Добро. И му аплодира сите, лесно е. Ајде, пробај, види. Уснимено е, нема гајде. Дами и господа, најдобриот албум за изминатата 2014 година, Сеир на Владко Стефановски. Добро вечер на сите, голем поздрав и благодарност на Радио Бобамара за оваа голема награда и благодарност до македонската публика која еве ми дава мандат скоро 40 години да и свирам и на некој начин да ја забавувам. Голем поздрав и навистина голема благодарност. Yeah.
работа, гледам сейр, не се сабота. Гледам сейр и мува не белази, никой ме сака, никой ме мрази. Гледам сейр, немам работа, гледам сейр, не се сабота. Gledam se i muva ne me lazi, ni koj me saka, ni koj me mrazi. Je, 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 pametov mi leta, bez celi, bez meta. Vreme mogo te pa mi ne golema šteta. Не сакам зима, ги сакам летава. Овде кај што седаме центар на планетава. Само сейр, гледам сейр, гледам сейр, немам работа. Гледам сейр, не се сабота. Гледам сейр, мува не ме лази. Никой ме сака, никой ме мрази. Гледам сейр и ништо не правам. Гледам сейр, пет пари не давам. Гледам сейр, чекам да се појавиш. Под рака да ме фатиш, дома да ме вратиш. Гледам сейр, гледам сейр. Еднаш многу фала. Голем поздрав. Те сакам најмногу, моја буба Маро. Смејте да се смејете. Забавата е на наш грб. Нели измислија сега дека треба и таксистите да учат англиски, така? Јас велам дека треба и полицајците малку да научат англиски, знаеш? Ова е вистинска случка на мој другар. Поминува,
стои полицаец и до него стои на велосипед јапанец. Оние јапанци веќе идат по цел свет, оние што со мапата растргната и нешто го прашува каде да стигне во Скопје. И овој му вика: А? А? Аха. Ово на англиски му збори јапанец. Аха. Go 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 stop. Ето тоа англискиот. Па што нема да го разбере? Па јасно е. Ваѓа ако треба да помине преку плоштад, му вика go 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 и преку плоштад go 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 go. Ако треба да вози по кеј, ваѓа му вика go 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 go. Go go go. Гоу, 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 гоу. Ако треба да сврти нагоре на кај водно, гоу, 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 гоу. Ако треба да помине тука преку бикачка, треба да каже гоу, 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 гоу. Тоа е моќта. Да се објасни се со еден збор. Еден збор може да каже многу. Имам чест на сцената да го повикам добитникот на годинешната награда за најчитана страница. Едно од најдокажаните новинарски пера. Јасен диагностичар на нашето општество, кој во време кога новинарите се притиснати до ѕид, тој си го има своето ќоше. Најчитана страница за 2014 година е господинот Ерол Ризао. Добро вечер на сите и голема благодарност што денеска имам посебна причина да бидам многу среќен човек. Добив две признанија. Едно за животно дело и една Бубамара. 20 години не ми ја дава, па јас сам си ја извезов како што ги везам овие кошињата. Имам, сакам да ви одам тајната зошто сум толку среќен. Првите 20 години од мојот работен век пишував за работата на владите, најчесто критички за злоупотреба на власта и на моќта. И тогаш ги добив сите награди. Вторите 20 години во Слободата и во Демократијата пак пишував исто, критички за работата на владите и за злоупотребата на власта и не добив ни една награда. По тоа можете да видите разликата во времењата. Ова е првата награда, односно првото признание што го добивам и затоа сум многу благодарен. Една пред тоа добив, ама таа е странска, што ми е странско нешто е сомнително. И она за животно дело изгледа ми вика доста е, веќе треба да си одиш. Благодарам, ако не можам у Вестници. Ако не можам во Вестници, ќе пишувам на Тараби. Таму е потешко. Треба со два збора многу да се каже. Ќе заборавев, ова е мој подарок до Бубамара. Благодарам многу. Го испраќаме вашата награда, тогаш да направиме една примопредаја, господин Ризаов, извините. Еве, со наградата, еве, испраќаме во вашето кјоше. Го најавуваме следниот доделувач, а тоа е еден од омилените професори по литература и светска историја, колумнист и поет. Професор Тихомир Јанчовски да ја додели следната награда. Драги гости и контрагости, драги гледачи и контрагледачи, македонци
и македончиња, драги сеирџи и контра сеирџи, вечерва јас треба да ја доделам наградата за најдобра емисија за хумор и сатира за минатата година, 2014. И знаете дека тоа не беше многу смешна година. Оти народов македонски од една стана многу сериозен, не го интересираат такви работи, сатира, смешки, почна многу да се занимава со историја, скулптура, барок, ренесанса, така што задачата не е ни малку лесна, многу емисии кои оде одеднаш ги снема, никој не ги гледа, освен ги гледам прв, тоа се анонимусите тука не ги забележав. Драги анонимуси, контра-анонимуси. Значи, емисии како што беа Еднооки или К-15, луѓето престанаа да ги гледат, не им значат. И единствената емисија која обстана во овакви тешки услови е ова што ја добива наградата, и тоа е Зевзек Манија. Горановци. Јас ви благодарам многу за оваа награда, иако не знам која не е поред, сепак ни е многу драга како да ни е прва. Фала. Добро вечер. Сите ние нешто собираме во животот. Вечерва ние што сме овде кога собрани, собираме Буба Маре. Некои собираат информации за нас другите од другата страна на телефонската линија, ги складираат на цедења и не слушаат. Некои собираат евра и ги носат во швајцарски банки. Се на се во животот е многу важно нешто да собираш. Колега, боље е да собираш него да те соберат. Само се извинам, молце. Ми звона телефоните. Да? Е, фала, многу фала, фала. Да, фала. Фала. Од службата ми честитат, не поздравја и вас ве поздравја. Сите вас. Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб. Благодарам многу. Тоа беше Зевзек Манија, многу години веќе. Кили, за жал, не може да се јави на видеобим и на Skype. Ние ќе го поздравиме од тука, а следната награда за најпопуларна веб страница на годината 2014-та ќе ја доделам јас. Верам дека вие многу добро ја знаете, веќе не знаете што читате, што е вистина, што не е вистина. Најпопуларна веб страница Коза Ностра. Абе, фала, ама оваа награда колку што е наша, толку и на Каракамишева. Професорке, ви благодариме, без вас немаше да успееме. Почитувани граѓани, ве молам за внимание, ќе се обрати председателот на Коза Ностра. Ја би сакал да се обратам на нацијата. И би сакал да соопштам една голема уцена. Во периодот помеѓу 15 јануари и 15 февруари остварив 4 средби со господинот со господинот Ранко, собственик на радиото Бубамара. Првата средба беше иницирана на негово барање, а понатамошните беа поврзани со првата. На овие средби, господинот Ранко побара од мене итно да ни ја врачал златната Бубамара на популярноста и не уцени дека ако не ја прифатиме,
ќе ја дал на курир. Притоа, ме информираше дека соработува со одреден странски разузнавач од Еквадор, Хили, од кого имал снимки и кој се закани дека ќе ги објавил и отворено ми призна дека е помогнат и од домашни зевзеци и други предавници. Го прашав дали е сигурен во тоа што го говори и дали тоа е навистина странски разузнавач од Еквадор, добив потврдни одговори. Во наредните денови и недели Ранко почна јавно да говори дека ќе ни ја доделел таа награда и ја засали закланата и уцената кон нас, а особено со тоа дека ќе ја врачи на курир. Не можев да поверувам дека сака да ме уцени, да си го мериме курирот со еден таков професионален сайт како што е тој. Ранко ни прераскажа неколку паравести на Коза Ностра, што им се допаднале на странските служби, а за кои ние констатиравме дека дел се точни, дел половично точни и дел неточни. Сепак, фактот дека дел од нив беа точни, укажуваше на сериозноста на намерите да ни биде доделена оваа награда. Не можев да верувам дека човекот кој сака да го слушаат во цела држава не крие дека соработувал со странски разузнавач од Еквадор. Го прашав дали знае дека Еквадор е близу до Белизе, а одма и за чошка што се вели е Панама. Тој ми климна со главата. Рече дека со Хили имал серија средби на Скайп и пак побара нам да ни ја даде наградата. За сето ова што го говорам, постојат цврсти и непобитни докази и ќе бидат објавени на YouTube. Бидејќи сме уценети да ја примеме оваа награда, поднесена е кривична пријава за повеќе лица, меѓу кои за лицето Ранко БМ, за насилство спрема представници на највисоките сатиричарски кругови на државата. Боже би многумина, ке речат требаше ич курир да не ви чуе. Но има некои работи кои ниту еден совесен човек и сатиричар не смее и не може да ги премолчи. Ве повикувам да се запрашате што би направиле вие на наше место. Во цела година и пол постоење на Коза Ностра, ваква уцена не ни се случила. Сакам да порачам дека закани и уцени и вакви местенки на награди не прифаќаме и не проаѓаат кај Коза Ностра. И на сите инволвирани јавно им порачувам дека ние оваа награда со оглас на А4 формат веќе ја огласивме за издавање. Странски инвеститори имаат предност, зашто ние не сме Коза Ностричиња, ние сме Коза Ностра. Од денес ке слушнете секакви спекулации зошто ни е доделена оваа награда. Но вистината за сек излезе на виделина. Зашто ако Коза лаже, Коза Ностра не лаже. Да живее Македонија! Најубава музика за секој од нас.
ден, секој час, Буба Мара е со нас. Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб. Најубава музика за секој од нас и секој ден, секој час, Буба Мара е со нас. Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб. Апропо ова што го зборувавме и ова страница која што објавува сатирични текстови, веќе не знаеш на што да веруваш. Веќе не можеме да гледаме ништо на телевизија зашто не знаеме каде да гледаме. Јас не знам што ми се случува мене. Еве гледам ракомет Македонија Иран. И гледам губиме еден разлика, па водиме еден разлика, па губиме еден разлика. Чекај бе, шо, и пуштам на сите левика, водиме 11 разлика. О, добро е, викам. После гледам, пак посуваме да губиме и Либертас објавува. А но, наградата, тоест, како се вика, титулата е продадена од страна на премиерот, замена за нафта со иранците, ќе изгубиме. Добро, не, Курир објавува, чекај, чекај, не. Шест од нашите ракометари се финансирани од Сороси, затоа ќе изгубиме, за да не може да се шетат по плоштати да славиме. И потоа вртам на Телма и да видам дали таму има нешто, там вели 0-0, после балетот ќе пуштиме ракомет. И после еден сајт објавува, победивме, ама скромно, 3 разлика. Е, мајката. И после уште еден сајт објавува дека некој од нашите ракометари, го знаеме сите, може е тука само нека, господинот Прибак, само каде ја само да го видам. О, де си друже, си добро, миленикот на комитите. Дека добил пролив и за тоа сме изгубили. Е, тоа го објави. Па добро де, што има веза? Иде го човекот да купи сладолет. Иде топло, иди ти у Катар да видиш како. Излези надвор да видиш како. Иде го да купи сладолет, кој знае кој му продал сладолет некој? Од кого купи сладолет? Молим те, кажи. Не, кажи ми од кого купи сладолет, некој надвор застанат пред хотел, некој со топчиња, оној сингапурикјанин некој. Кој знае кој беше? Ти ангарија што работат таму, некој. Не, јас знам кој бил. Некој индиец. Индиец. Да му вика. Oh, sorry, do you want some ice cream? I will make it for you with a special price. И овој не го знае човекот, му вика. Е, брате, граѓани. Брате, дај една сладолет, брате. You know me, брате? Yes, it's me, брате. Yes, it's me. It's me, so brata. Yes, I was a cowboy. Демек, на времето, on the time, I was a cowboy. But now I'm selling this ice cream. И до него застаната малечката невеста, она прави бомбици. Од другата страна, бандини, мало, сите од бандини едно. И он прави, поголеми и помали, прави такви. Да ја вонцам ајскрим, овој не го знае, овој кака, брате, твое лице ми звучи познато, брате, не знам. Take this ice cream, I'll make it for you. Do you want Eurovision ice cream? With kaimak? With Jumailia milk kaimak, а? Huh? What is your name? My name is Nemanja. Imanja. Много шитна сладоледот, човекот си, али? Лиз. Лиз, овој кај човекот, брате, не могу хладно. Лиз. Аха, и пошла да му се смее позади грпа. Он го наместил, бе, само да изгубиме. Вие мене ке ме дупите на Буба Мара. Е, сега ке видиш. Лиз. Имања, Лиз. А? Шут, статива, аха. Канабис статива.
I play in your theater in Manhattan. И это човек. I'm Bollywood. Ага, боли. Now you will see. И му проставай. И што ако сме изгубили само девето место сме? Така ли се навива за репрезентација? Нашите гласови секогаш ќе се грла се одрани од навивање. Али не дека навиваме за нашите, него, отшто се дереме по нашите. Играме, ќорле! Па највише од тоа грло дерем. Ќорле, играме битка! Играме да извади го, бе, кај го ставим! Фудат! Обе, ќорле! Обе, не се штеди, бе, ке те убијам после кога ке те се таму гра. Играме, после! Маке, а колку убаво звучи тоа кога ќе го кажат легендите. Слушай сега добро. И помина првото полувреме, на едната страна радост, на другата страна тага. Помина првото полувреме мирно како старечка љубов, без да ја разбранува површината како лебед, без да ја разбранува мрежата на противничкиот гол. И дождот врне. И луѓето пеа, тоа потсетува на песната Singing in the Rain. Додека топката е во воздух, да ви соопштам составот на двата тима. А другата легенда му враќа. Златко, абе види, капа си менјам за твојава поезија. Ова беше само мала најава за нешто многу големо што се случи за еден многу голем човек. Спортист, најпопуларниот спортист за изминатата 2014 година. Балерината со големина и излет на мечка, Столе Стојлов, балеринче! Дај награда, дај наградата и тебе ќе те фрли. Добро вечер на сите тука. Значи... Жими, мајкова, ништо не беше планира. Шут! Шут! Лесен е, лесен. Чека, ја ќе ти бранам ти збори. Да, бе. Мене ми е чест што сум вечерва дел од ова. Од овој балет? Балет. Човек од 120 кила балерина го викава. Дај нешто друго. Конан ти што сакаш од мене? Ама многу си елегантен и дека си убав, валјда, тоа е. Вака, благодарност до Ранко, до цела организација на Бубамара. Благодарам што сум овде, ова ми е прва награда, се надам дека нема ми биде последна. Фала многу. Шут! Следен наш гостин е еден од умилените актери на маестро Столе Попов и на маестро Емир Кустурица. Столе Попов го откри, а Емир Кустурица го проби и го фрли право во преградките на Моника Белучи. Верували не, 3 месеци снимаше со Моника Белучи. Во ист кадар. Ова не е Байрам на умот, ова е Байрам Северджан! Ава Кари, те ваке рафтори што врло важно од другаро. Ало, Кари! Вика канал, селфи? Хајде!
да фатам две женски, ништо друго. После Моника Белуци, која е, брат, ке ја бркаш? Чекај, Дика Кана. Ова наша универзална сала видина ќе го носи името на нашиот најголем Тоше Проески. Ние како Бубамара не прифаќаме друго име. Затоа во негова чест и сеќавање ќе го погледнеме видеото кое е едно од најдобрите изведби на песната Едерлези, отпејана токму на БТР телевизија, песна од филмот Дом за бесење, што сите заедно не поврзува мене, Байрам Северджан, Столе Попов, Емир Кустурица. Да погледнеме. О, шузик, глумцо, сар си Антове? Шукар, бе, мопра. Шукар? Буд шукар. Аре сега наградата да видиме која е следна, што ни следува. Таа честа е твоја, повели. Фала. Почитувани дами и господа, добро вечер. Чест ми е, ете, вечерва, да откриам само една мала тајна. Во времето кога Тоше ја испеа оваа песна, бев присутен и јас. Во еден момент кога почна она, како се вика музички? Па музичарите така си го викаат. Тука, брат, ја го правам, она вистина е дека дечкото што седел на миксета морал да затвори, да не пукне нешто. Да. Еа, Кана. Ма, не го вежбав ова на ромски, што ме зафркаваш ти? Ајде, пробај. Ај само, почитувани дами господа и сима чест, ерат те додели навијек златно Бубамара. Ерат шукар. Буд шукар, ајде. Джанеа, тој, ајде. Ерат прво капоканинав ег мисафирентари Куба хем тумбао салца бен сока настипенен заедно со Джамбо. Агуше. А награда добинола прва трубаки Македонија Джамбо Агушев! Како знам ромски! Ава Кари! Ава Кари те додели неа о прво награда. Мораш да бегаш 19-ка, у колку сати? Извинам, 19-ки има, морам да бегам. Да, да. Ви благодарам за оваа прекрасна награда. Пошто оваа награда многу ми значи во животот, многу бројни награди земав низ цел свет, али друго е чувството кога ќе добиеш награда дома. Исто така, сакам да ви кажам нешто кратко. Имаше еден трубач, се викаше Кочо Агушев, беше крал на трубата,
исто беше мојот чичко и учител, но за жал не е повеќе со нас, нека почива во мир. Соработуваше заедно со легендата Гоце Арнаудов. Сакам оваа награда да го посветам на негово име. На Кочо Агушев, крал на трубата. Благодарам. Исто така се подготвивме заедно со моите колеги Тумбао Салса Бенд и нашите браќа од Куба да ви приредиме вечерва добро шоу. Кој сте вие, бе? Ние сме Атанаситино. Како? Атанаситино. Атанаситино. А кој е Атанас, кој е Тино? Јас сум Тино. Атанас. Како? Јас сум Атанас. Јас сум Тино. Која Буба Мара е ова поред? 18-та! 18 е поделено со 2, колко е? 7! Која Буба Мара е ова поред? 18-та! 18 е поделено со 2, колко е? 9! По 9 склекови, одма.
Уште по три за екстерно. Индекси носите? Носиме еден. Зашо бе еден? Па така студиравме. Како еден. Пошо два у едно и еден индекс. Така ли ве уча тамо бе? Тој доцент Коцев кај е? Тука е. Може... Да не носи таму кевенца, мевенца. Може заклетвата сега? Имате заклетва? Да, пред тебе, ректоре. Ајде. Се колнеме во името верата и честа дека ќе ги бранам интересите на хуморот, забрата, забава, другарството помеѓу сите луѓе и уметници, дека верно ќе ги застапувам идеалите на Златна Бубамара и дека нема да ги прекршам. Ако некогаш ги прекршам, да си го скршам забот со овој микрофон и оваа рака што сега ги бакнувам. А сакате малку Крстов да го басите? Ранко не ни кажа за такво ништо. Не беше тоа у... Кој Ранко? Овој од... Организаторот. Ранко Петрович? Да. Да им кажам на сите. Значи, не го барајте од утре Ранко Петрович. Свртев 2-3 телефона. На безбедно е. FBI не може да го најде. А ние... На едно од моите скришни име, а? Се запишавме сега? Да, да, сега сте запишани и истовремено отпишани.
Se smete. Zabavata. Lava muzika za se koji od nas i se koji dan, se koji čas buba mara je sona. Smete da se smete. Zabavata je na naš grb. We'll be right back.
Много ме е як колт. Как е даеш газ, удал спок от позади, 5000 евро излават месечно. Вака. Ете, ама как е даеш газ, треба до край да го дадеш. Знаеш кай излава? Оде от 23000 обертая оде. Годиш, гледай сега. Да. Много съм бърза. Сите ме викат ка... Мене ме викат, уидела е да дойде. Додък ме мислиш на там, я съм на вам. Да. Да. Бензина пълни до край, празни до край. Много съм потрошила. Па шо, мене лесно ли ме колко забравах? Ке дойдам до Скопия? Маля, забравих шминките. Пак се върки се назад. Пак и дойдем до Скопия. Маля, забравих поняшо за телефона. Върки се назад. Айде назад по автопато. Колко път съм се въркяла? А на потарината све съм била първа. И тая го питах, първа ли съм? И тая вика, имаш един пред тебе, али лево, али десно, са удари в банкината. Само се река, много му е яка колта. Постана жив и здрав. Много му е яка колта. А ти моята чиялу си е. На патринята му викам. Стоиш, он вика, колко бънчиня сакаш? Да ми дадеш ти на мене 20 бънчиня. Защо? Защо много заборавам. 20 пати не може само да застанувам. После ме я познават колата по звука и само ме пропускат така. Само ми мафтат. Боне вояж и на тебе. От мама знат колата. Шо? Я съм освоила първата награда на Струмица. В първия круг. В формула. Болид. Увезен. Баба е го возила. Освоила съм го. Викши се Струмица на улица. Пака победих. Ка ни дадея толка и шишиня струмкичка. Сите са пръскят. Яс не. Отнесех си го дома. Защедих. Е? Сега, колко съм се изтренирал, можем наградата голема на Монте Карло и на Монако да освоя. Мале се замисливам там как я отидам. На награда. Аз возим само, сите се загреват колите. И как возим? И гледам, пит стоп. Мали, шо съм гладна, прияде ми се една питичка. Ке влезна ме сунутра, таман нещо да ги опитам. Влезнах унутра да променям гумето. Они, нашата репрезентация в формула, штрайкуве. Викам, мръсници, глупи едни, глупи простаци, штрайкувете. Еден да няма първ, Александър Македонски е трет, Филип се е втор, и аз мислях първа да бидем, а вие штрекувате. Добро, няма проблем. И аз ки си одам в Америка. И тръгна за Америка, тук имаше един от другия тим, Сингапуркен или беше някой, кой беше. И го питах, как да стигнем аз до Вашингтон? И той ме кажа, Ка? И аз му се обратих на английски. Ка да стигнем до Вашингтон? И човеко ме отговори на английски. Гол, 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 гол.
И после как излезам на автопата, гол! Бях там у Вашингтон на молитвения дорочек. Дал в пелта кукил в овалната соба, малека, уйдех там. На дорочек. Ще опав дорочек направили, в овалната соба. И на там они ми викат, що сакаш ли ти дорочек и вечера? Не, само дорочек. Ущедих. Не към вечера. И овалната соба, като донесе я, овал. Чушки, чушки, чушки на вулкави. Вулкави ГМО чушки. Ай те толкави. Мале, не може да ги лапнеш. Вратовете така изкривиме. Вака, една неделя сме отделя вака. Ке помисли човек, готач мачове. Е, вака сме ти. Пака донесе я уфовало. Чушки. Месо. Квияр. Шонкичка. Морски плодове, морска праска, морска... Морска ябка, морска помаранджа. Морско прасе. Месо. Телешко. Во, оно донесе. Викам, мале, вие лепке донесат ли ми? Сит се запознават с мен. Здраво, I'm конгресмен. О, конгресмалешнс, то йо. И там, и после сватих, защо е молитвения доричък. Знаеш ли колко са ме молили да останам? Де остани, де остани, не можем, трябва да одам, пат ме чека. Де остани, тук и спиеш. Не, не можем, ке ма стемне. А после с киселия, как ги питах. Е, а боновето дека са за патни трошкове. Иване. Е. И аз не ни саках да останам. За това, шо аз не ни бех за дорочеко. И аз бех напретена на една тайна мисия. Тайна държавна мисия. Новата акция са вике Френкито Госто Холивуд. Да. Мене ма пратия да й донесам буквето от Холивуд. Да. За това, шо на площадоскопи как я застанеш и с селфито как я направиш с телефона. В 306 степена. Сликаш, сликаш, сликаш. Има позадина, има скулптура, има позадина, има скулптура. Чак се появи една дупкичка. Гледам, на водно дупкичка няма нищо. Буквето да изставяме на водно. Мене ма пратия, викат, ти си много бърза. Една по една ки донесеш. И в нашите редове ти си най-големият буквалист. Ти ги донесеш буквето. Малека, ойдех там, гледам некой на американцето в Холивуду, гледам буквето. Некой им увалил на това, на тендеро, дупле букви. Две О и две Л. Е, ама тия не й донесех. Зима ги аз да ги донесам тука да ги поставам. Как гледам, мале, поставиме ги на идо, малекичка планината наша, не изсубира буквето. Затова, що сега не ли почнава да резбат, да правят фацто на сите председателе. Е те водно, дека е изрезбана. Сите председатели, от Александър Македонски на вам, и си вика, мале, как и разбуделяме, и тама нарциси фасти, дека по-малко буквички бе, а? Холивуд. Само тендер ки разпишеме за две. За Н и за О. Холивудно. И... Ама не ги собире. Ние ги поделиме. Направих едно селфи и гледам. Мале, а затвориме и последната дупкичка. Ка са поделени Холиво дно.
Иго Джамбазов да дојде да каже дека за Бокмета. Смеете да се смеете. Забавата е на наш грб. Доцент Коцев? Доцнех малкичка, ама така. Се пројавував пака истиве луѓе со Ранко Цимери од утре. Добро, па близки сме, таман. Ама со течен сапун ке мора. Ке мора, ке мора. Кај татко ми? Тато! А, чекай, ти со родител си дојден? Со родител. Во присуство на родител. Што вика, дојди на Бубамара да го гледаш малиот како пее. Не бе, ја му реков дојди на Бубамара да го виш малиот како пее. Ме замоли Ранко да го викнам татко ми Джамбаз во чест на трите убавици што добија награда за животно дело, Даниела, Верче, Зорица. Джамбаз ме праша прво до кого ќе седам. Откако му се допадна мојот избор, денес во 7:30, половина час пред почетокот, беше уредно земен од дома, донесен тука. Неговиот асистент се потруди да му го најде седиштето, седми ред, седиште број 16, такво не постои ни во проектот на универзална од 64-та година. И го гледам од таму Джамбаз со палтенцето, кај ме викна, кај дојдов. Тато, тука ли си? Значи, завчера... Завчера, дечки, ми се случи една многу чудна работа во животот. Татко ми Джамбац за прв пат ми раскажа виц за прв пат. Некои вицови ми ги кажува 30 години, некои 10 години, некои во последните две, но овој ми го кажа прв пат. Морам да го споделам со вас. Трпеја чека Трпана после работа, доаѓа Трпана, доцни 2 часа. Ја нема кајруче кот мори. Се задржав малце на работа, нешто. Златни обетки Трпана. Ја гледа Трпа, вигот, кај мори овие обетки? На лотарија ги добив. Утре дента Трпе после работа му се јаде, нема ручек, нема ништо, нема Трпана. 6:30 се враќа Трпана. iPhone 6 на маса. Кај си мори ти? На работа бе нешто ме задржа. Ова шо е? На лотарија бе го добив. Да. Третиот ден се враќа Трпана, 10 на вечер, пред да ја истепа Трпе, таму и ка, не, чекај! И вади ваучер за Трпе и за Трпана, 7 дена, Палма да е Мајорка. Трпе вика, супер, ода до Палма да е Мајорка. Првиот ден, ладно, ветер, грозно, Трпана нестрпливо да се бања во океанот, Трпе седнал на една од столичките во ресторанот, ја гледа, Трпана плива, плива, ладно, дува ветер, ладно, и по едно време и вика, Трпано, излези од вода да не ти настине лотаријата! Се ако ќе ти го каже родител, тоа има друга димензија. Ма како друга? Трета димензија. Дечки, Бубамара е веќе полнолетна, а од пред неколку години важи за една од најпочитуваните награди на Балканот, за големите балкански изведувачи, артисти и уметници. Вечерва ви донесовме двајца, од кои првиот е вистински волшебник, што ви рекол Ранко. Човек што три пати поред ја наполни Белградската арена, човек што го запозна светот со нашиот галичник, каде го снимаше спотот за Супермен, еден од најголемите изведувачи воопшто во историјата на балканската поп музика, Дино Мерли! Hvala vam lijepo.
divno je biti večeras ovdje sa vama. Uvijek mi je posebno zadovoljstvo doći u zemlju koja na svojoj zastavi ima sunce. Divno je biti i u ovoj dvorani u kojoj sam se toliko puta radovao, u dvorani koju su svojim muziciranjem prosvijetlili mnogi muzičari, među kojima je večeras jedan neponovljivi sa nama, Vlatko Stefanovski. Vi znate i mi znamo da je lijepa žena lijepa žena, ali vrlo je važno lijepoj ženi reći da je lijepa žena. Ova nagrada me zbilja raduje i ponosan sam, ali me i pomalo rastužuje, kao da mi kaže, dobar si ti, ali vrijeme ti je za penziju. Jedan velikan, jedan veliki pisac je rekao da kad primaš ovakvu nagradu, u stvari to te počinju da polako balzamuju. Ja ću sa zadovoljstvom primiti ovu nagradu, ali vam poručujem da se ne predajem i da ću još pisati i pjevati pjesme. Hvala vam.
сумом, тежкой ки, если мина, если сама. Si sama, volim te, povjeruj srcu moj, toj školjki, gdje si Nina, gdje si sama. Hvala vam lijepo. Ostavi me moja.
bilo, bilo kad. Ostavi me sutra, nekog novog jutra. Samo me ne ostavljaj sad. Na vrhu uvijek ima mjesta. Ako se krene sad na... Samo tebe i ne znam koliko ta ljubav vrijedi. Nikog prije imao nisam da te usporedim. Znaš to dobro, stavi kremu za bode. Možda ti se osmijehna, sa mnom si deset mlađa. Samo si sa mnom opet i ostani me danas. Ostavi me juče, ostavi me moj, bilo, bilo kad. Ostavi me sutra, nekog novog jutra. Samo me ne ostavljaj sad. Ostavi me danas, ostavi me juče. Na vrhu uvijek ima mjesta, ako se krene sama. Hvala vam lijepo. Te sakam na jednogu, moja buba mala.
smijete da se smijete. Zabavata je na naš grb. Dragi moji, kada ima Tamara? Izgubi rabotnički, što trčaš, kaj trčaš? Dragi moji, ja imam ta neblagodarna možnost svekoja godina Buvamara da pitam toj što će mora da da je ovekoveći praznina što nastanuva zaradi nedostatok na nekoj luge. Ve molam site da staneme i s jedno minutno molčenje da gi pozdravime lugeto koji poveke gi nema. Evo gi se javija. Ve molam. Zlatna Buvamara in memoriam za K15! Баш када седиме да не обвинат за злосторничко здружување. Сма ке се собереме пак. Како рече in memoriam? Да ви кажем, ја за оваа знам уште од вчера. Имам комшија гробар работи човекот. И го гледам преморен од работа, два јоди. Викам, комши, шо ја ви кјути, вика погреб, вика. Е, добро да викам, шо погреб, кчив. Па вика на К15. Па добро, викам, тоа ти ја работа. Што ми е тоа работа, бе? Кога спуштавме сандак од 6 пати и не враќа на бис, ка ми падна рат. Мислам дека зборот посхумно треба да се извади од речник. Ви благодарам. Фала на сите за баш оваа неубава награда in memoriam. Мене со нив ми е трета, а ми изле и последна. Фала многу. Ова ни е прва Бубамара од која сме устечеја, уствари. Од која отидовме. И сега сите, кој ќе не сретнат оној вицон што стар вид скружи, ама сега ни се дешава стварно. Шо правите ме? Шо да правиме? Шо ќе правите? Па мене ми викаат, аве, лесно ти е ти работиш тамо као техничка поддршка, понекојаш. И викам, пошто у тие скичевите сега што се со Зоран, горде ти си. Викам, овој разговор се снима, па едно време се замислив, си викам сега да не ми речат, ете го овој призна, овој е тој што ги снима разговорите. Така да ќе размислам за таа работа. Фала ви уште еднаш. Се извинувам во името на Буамара. Нема потреба. До сега претпоставувам дека знаевте сите како изгледа мртва тишина.
ovo беше мала жива тишина. Славани, благодарам многу. Ова беше еден мал параштос од К-15. Дами и господа, втората награда за живот по дело. У Зеницу, када почем ја, прати ме пецер с дротова, окружи судја неко 12 година, 12 година, строго затвора. Окружи судја неко 12 година, 12 година, строго затвора. Доктор Неле Карајли! Доктор Неле! Тужна је моја судбина, жену ми Крешо Хакија, Крешо Хакија, пресудила му Чакија, не разумеш ти то, друже, судија. Крешо Хакија, пресудила му Чакија, не разумеш ти то, друже, судија. Zenico, mrzim svaki kamen tvoj, zbog tebe ja mrzim život svoj. Ko preživi 12 godina u kape domu Zenica, taj je pravi hađija. Ko preživi 12 godina u kape domu Zenica, taj je pravi hađija. Neka sam ovo mogo, jebi ga. Raduje me jedna istina, iz kape doma vratit ću se ja. Ali Hakija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Ali Hakija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Hvala. Dame i gospoda, Zlatna Bubamara, Zlatna Bubamara za životno delo. Doktor Nele Karajlić, ja bih rekao samo multimedijalec, za da ne nabrojim vam što sve raboti, Nele. Drago mi je, Nele, samo da ti čestitam. Hoćemo se izljubiti. Aplauz za Bubamaru, molim vas. Aj za K-15. Hvala. Moram da vam priznam jednu stvar. Ovo je prva nagrada koju sam dobio u životu. Hvala vam. A pošto sam odavno prestao da pjevam, iako vidim ide mi dobro, I počeo sam da pišem knjige. Ja se nadam da ću sljedeću dobiti ne u univerzalnoj sali u Skopju, nego u Švedskoj akademiji nauka i umjetnosti. Šta da vam kažem, Skopje je bio dio mog života. Ja sam ovdje bio u vojsci, ovdje smo svirali milion puta. Znam sve ljude ovdje, gospodina Đarovskog, naravno. Gospodina Stefanovskog, naravno. Poslije se vidimo na pivu, nemoj mi pobjeći, da znaš. Tako da imam toliko, i danas kad sam ulazio u Makedoniju i danas kad sam došao u Skopje, osjećao sam se kao preporođen. Jer ipak ja sam, barem sebe smatram, mladim. A pošto se smatram mladim i pošto još uvijek mislim svojom glavom, želio bih samo da pozdravim studentski plenum koji već sada
Ništa pretenciozno. Ja sam mlad. Sam ja zaboravio skroz da postoji. Sa erom je pučela Bubomara sose Michele. Devla, devla Vačarla Kamele, kamera. Rome pučela Bumara sose Ačela Devla, devla Vačarle Bumaru koka Počine Ramalen Ašunen Hej, šavoren kugle Zralen Bumara Šajori Buba Maro, crtije, šužine, ajde mori gojro mesa, opa! Gdje mi je Bajram? Ajde, brate, pa ti si sa mnom pevo. Sa erome pučela, Buba Mara digni je sokerel. Na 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 na. Ede ori pusuje sa budela Devla, devla, vačarle Buba Maru koka počinel. Čiči viču Buba Maro crtije Šužine, ajde moni gojro mesa. Ti Buba Mara, ti mi je. Šužine, ajde moni gojro mesa. Jedan aplauz za najveće glumce s Balkana. Rome pučela Eleori pusuje sam čudela Devla, devla Vačarle Bumamaru koka počine. Ej! Romalen Ašuren Ej, čoren gugle Zrlen Bumamara Šajori Barogrga vojsi očili. Hajde, mori, gojro mesa. O, Sinđi, Rinđi, Buba Maro, cipije,
čužije seđi laba. Vala Skopje! Vala Skopje! Hvala Bubo Mara. Jel mogu ja da uzmem ovo? Jel ovo pravo zlato ili folirate? A? Dobar je. Hvala Skopje. Da se smijete. Zabavata je na naš grb. Ava muzika za sve koji od nas i sve koji den, sve koji čas Buba Mara je so nas. Smijete da se smijete. Zabavata je na naš grb. Doktor Nele Karajđić, Nele. Nekoj studenti štrajkuvale tamo. Ama nemam videno ja ništa, nekoj sliki vidov samo. I vidov gužva tamo na fakultet. I znam što je, zaglaveni se na studentski prašanja, be. Pa sega je februari, sesija je, ha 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 ha. Pa ste bili vi nekoš na studentski prašanja da prašate nešto? Posebno na filozofske, kaj ke se razberat? A, slušaj, ja mislim deka spored Kant ti treba mene da mi daješ ovije dokumenti. Ne, ne, niče, mislim deka je rekao ovaka. Slušaj, ja tebe da ti kažem. I neki to go zloupotrebuvat. Da me štrekuvat fotomontažu im lepa tamo nešto. Oni deca to od kaj zna? Deca, studenti, prašali u televizija. Alo, vi je... Ove, brat, krupnjak, lapnav, on vi je... Prašali studenti de po televizija? Da nima nekoj demonstraciji tamo? Ove televizije im rekli... Ne, demonstrane. Nema demonstracije. I decata ne zna. I... Super im je tamo. Tamo im se podobri uslovite nego u studentski odgoce. Da. Em, ke možat da se učat na glas. Plus, секоја мајка многу гордо може да каже син ми по цел ден е на факултет. Само едно ми е страв. Колку ќе ги рокнат за струја и за парно сега. Што се е таму што имаат потрошено. У ствари, знаеш што е работата? Они викаат, чекай, законот е пролонгиран 2016-та. Која сум ја втора? Сега се таму гужва полагаат две. Зимаат у една, две у една, до 2016 да дипломираат, после тие другите нека му мислат. Секој за себе, бе. Затоа во таа чест, нашата поезија која вика кета видум, стара гевгелиска поезија. Кета видум, кета погледнум, ке се залюбиш, јас кета пленум. Кета пленум, куте професор кета пленум. Во таа чест, нашиот пленум, неповторлива, бубамарска спојка на една антологиска тема. Владко Стефановски и Гуру Харе! Thank you.
the children any way they could. By pouring their derision upon anything we did, exposing every weakness, however carefully hidden by the kids. But in the town it was well known, when they got home at night, their friend and psychopathic wife would thresh them with the inches of their lives. Yeah.
Годината има многу месеци, а секој месец си има своја убавица. На најпознатиот календар во Македонија, месецот февруари има најмалку денови, но најмногу воздишки кога се заокружуваат изминатите датуми. Тој месец го краси девојката која вечерва ќе ја видиме на нашата сцена. Најубавата водителка, фотомодел и танчерка Маријана Станојковска да ги додели следните награди. Добро вечер. Вечерва имам таа чест да доделам две награди, тоа на двајца многу згодни момци. Првата награда е за една емисија која веќе долго време не засмејува. Емисија каде што гостите секогаш се ставени во една фер-плей позиција и постојано си игра еден на еден. Па Златната Буба Мара за најдобра ТВ емисија за 2014 година оди за емисијата Еден на еден Алфа Телевизија. Софија. Шеста сезона, еден на еден, прва Буба Мара. Ние имаме цел да ги стигнеме К-15, така да наши сте Буба во наредниве 124 години од прилика. Па толку ќе ни требаат за К-15 да ги стигнеме. Ама слушай, К-15 мора да го вратиш после, знаеш, така? Е така. Не, да си знаеш само. Инаку поврзано... Само да си знаеш. Со господинов е поврзан е многу интересен факт за еден на еден, имено во овие 6 сезони најмногу поединечни гостувања од сите други има Сашко Коцев. Знаев дека тоа ќе се исплати еден ден. Знаев. Е па поединечни ме, еден на еден ти што? Благодарам на сите, тука има многу убави лица кои што ги знам и ги сакам. Благодарам на публиката, благодарам на тие 30 на луѓе кои што работат на емисијата освен мене и секако на брат ми со кој што ја имаме продукцијата и агенцијата. Фала ти, Мики, многу. А втората Буба Мара оди за најдобар музички спот за 2014 година. Тоа е спотот за песната Дими Джам и Слаткаристика со преку 1.600.000 прегледи. Слаткаристика Будало! Нормално наградата ќе ја врати лично Маријана. Не смеш да пиздеш се, јас сум жена. Ништо, фала многу, фала на Иноватива груп за прекрасниот спот, фала на Дади, фала на Желе. Фала на Феру што дое да ми одсвири некои ноти у спот, иако не знае за што се пее у оваа ствар, али као и да е. Фала на Тајзи, фала на вас и фала на сите 1.600.000 гледачи на YouTube. Фала многу. Сега ќе најавам едно видео, исто така од странски служби. Едно видео кое што исто така беше милиони пати прегледано и будеше многу насмевки и сите велеа, ова е позитив на денот. А да го погледнеме, па потоа ќе ве кажам најавата. Е, става е. Страшно беше, ала пасно беше. Оди звездо, оди звездо, сенко моја. Дали вика оди, дали да се врати, не знам за кого пее, но знам дека песната е од нашиот најдобар народен уметник, самото име кажува. Наум Петрески, кој се го поканува на сцената, да ги додели следните награди. Маестро Наум Повели.
Благодарам. Добро вечер и од мене. Чест ми е што сум тука меѓу вас. Добре. Не слуша никој. Добро, може. Мајстро. Оди, звездо. Оди, звездо. Senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo zaspi. Odi zvezdo, senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo zaspi. Direktno od Los Angeles, moj drugar Andruš. Dobro večer, site. Opa! Ra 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 ra. Tamo zvezdo moja, srce vole snega, zemlje zimo, ladna zimo, nema kaj da bega. Temne tamo zvezdo moja, srce vole snega, zemlje zimo, ladna zimo, nema kaj da bega. Tebe zvezdo moja, ti si imaš nebo, laze tebe si go vladena, si go imaš nego. A pak mene zvezdo moja, što ke mi je živo, i to što go imam zvezdo, i go nadom sio. Andruš, samo za vas. Don Naum Petrovski. A sega mene mi pripada таа чест и големо задоволство да најавам најдобрата етно група во нашата држава Македонија. Се работи за Љубојна. Аплауз.
Наградата, како и секоја година, овие статуетки ги доделуваат нашите лепотици од Црнокрак, да не ги заборавам, нели тоа ми беше напоменато. Љубојна, повелете нешто, сигурно имате да кажете. Па, ви благодарам во името на цела група. Благодарам на манифестацијата Бубамара. Сашко, благодарам. Верче, ќе ви кажи нешто сега, друго. Демек, ја не, жена ми тоа, знаеш. Добро, Верче, повисочка малце, чекај сега. Уште еднаш благодарност од мене. Ја сакам оваа Бубамара да полета, искрев краја, да пренесе песна за мојата песна. Благодарам. Ова награда ми го зема зборот предходно, односно идејата и мислата. Ја посветувам на моите две прекрасни деца, Јана и Јован, и на студентскиот пленум. Од се срце ми ја посветувам, навистина. Вам ви посакувам, секој од вас да си најде една Лена, и Лена да си го најде тој што пее за неа, и да ја љуби колку што му душа сака. А јас вечерва сакам да ве поздравам со еден рефрен. Не е твоите очи, Лено, многу ја изнаслушавте. Мо место е джанам. Мо место е се смеете. Забавата е на... Аз не знам јас како ќе се дрзнам да отпеам нешто. Многу сме затруени се политика. Дури најубавата љубовна песна кога ќе ја чуеш, ја гледаш низ некоја политичка призма. Сега ќе се обидам да отпеам една песна, ќе ги најавам мојот бенд Хонорарци, да ги видам тука. Хонорарци, кај сте? Еве ги. Дај, брат. Хвала ти. Ево. Да беше Джибони тука и да ја пееше оваа песна, сите ќе му кажевте, де бе Джибони, ти ли политика, бе? Не бе, он ќе каже, не бе, ова е љубовна песна. Не, слушај си го текстот, бе Джибони. Слушате го вие текстот. Се извинувам ако на некого најубавата љубовна песна ќе му ја расипам и ќе почнам из една политичка призма да ја гледа, но таа моментално е сега во нашиот контекст таква. Можда догоди се чудо. Шутјети,
teške riječi i sve grubo. Sve što ljudi govore, kad se više ne vole, možda se jednom rodi nada. I onda uspijem ti priznati, da si najbolja do sada. I da s tobom nijedna ne može se mjeriti, nema pravila. Ne, tu nema pameti. Kad nastupi tišina, mi smo dvoje ljudi što se ne mogu razumjeti i činim pravu stvar. Ne spominjem te ja, jezik pregrizem da ne bi opsovao, da ne bi opsovao ovaj život što ga delim na pola. I kada poželim te ja, jezik pregrizem da ne bi opsovao, da ne bi opsovao ovaj život što ga delim na pola. Tako ne mogu razmišljati, sve smo gradili u troje i sve iz temelja sad ćemo podijeliti, kome noć, a kome dan. Ne, tu nema pameti. Kad nastupi tišina, mi smo troje ljudi što se ne mogu razumjeti i činim pravu stvar. Ne spominjem te ja, jezik pregrizem da ne bi opsovao, da ne bi opsovao ovaj život što ga delim na pola. Neko je skina žicata za tije pari toliko. Od tuka nataka, ova pesna ke ja svират овие, барем доека се вратиме на оние 11%. Хвала за бендот, аплауз за бендот. Ова беше само увертира. За последната награда која што треба да ја доделиме денеска. Затоа што човекот се врати од негде таму и дојде сега, ја му викам, каде бе сега, сега дојде тука хонорари да взимаш бе, да ти направат цак на хонорарите. Пејач на годината, таа награда ќе ја додели господинот кој што... Само да чека кој ми има од позади. Кој што е најдобар кардиохирург во светот. Овој човек кој што ќе прими наградата, ги крши сите срца, доаѓа докторот и ги лечи. Најдобриот кардиохирург, доктор Салис Таджер од клиниката Аджи Бадем Систина, да ја додели наградата за пејач на годината. Повелете. Добро вечер на сите, даме и господо, пациенти, или нема пациенти овде. Така ве гледам. Не, докторе, кажи. Значи, после човекот што ќе излезе, многу срца ќе бидат скршени,
и растревожени. Стрес тест ќе им направиме сега, така? А тоа е стресот. Да, тоа е стресот. И јас ќе чекам од надвор. Вие ќе чекате надвор. Така, така, така. Навечер, така, така, така. Не, не, тоа после амбуланс има, све добро. Добро, све добро. Тие скршени срца, барем од срца нешто разбирам. Меѓутоа не е баш така. Во операциона сала ја слушам музика, сите слушаме музика, сите слушаат музика, слушаат малку друга музика, ама нема врска. Музика е нешто што од секој сум сакал, од секој сум верувал дека и тоа лечи, може би и повеќе од физичка активност. Ние доктори се треба да кажеме што не, ама јас им велам што да. Сите знаете што да, плюс музика, плюс песна, и некоја прекрасна песна може само да излечи, да ослободи и да го развесели срцето. Даниел Кајмаковски. Пеач на годината. Благодарам многу. Вау! Благодарам! Каков ден. Не ми почна баш добро, ама затоа заврши на најдобар начин како што може. Тоа е со најдобрата награда што може еден пејач да ја добие. Мојата втора Буба Мара, многу се гордеам на тоа, ви благодарам многу. И морам да пофалам Буба Мара оваа година. Браво Ранко, браво Сашко, навистина си едно големо македонско богатство. Сите вие сте прекрасни, а за мене е големо задоволство сега да бидам дел од вас. Фала многу. Да бе, за тебе. И ти си нашето богатство. Благодарам многу. Пејач на годината 2014-та, Златна Буба Мара на популярноста. Вели ја бе, мајко му, не може ништо без мене да направите. Ке чуеме нешто од ова наше богатство, тоест од двете наши богатства. Бенд, спреми се.
just let it go. It seems to lose control. Oh, oh. Now the time on your eyes when you say, stay with me tonight. Just remember, you're the one thing. Baby, I can't get enough of. So what? So I'll tell you something. Se smijete. Zabavata je na naš grb. Почитувана публико, почитувани слушатели, почитувани гледачи, тоа беше се за оваа година. Се гледаме на редната 2016-та. И посакувам убава година и успешно. Чао. Se smijete. Zabavata je na naš grb.